Не е дека сме јас или сите изненадени од ова што го слушнавме. Сите очекувавме некакви дубиози во работењето, меѓутоа ова ги надминува, искрено кажано, и најсмелите предвидувања. За мене станува јасно зошто, или дури сега ми станува мене јасно зошто беше целата таа битка околу Центар, зошто имаше една дополнителна димензија во целата битка која што надминува еден конкурс, што би рекол, отворен пред граѓаните за тоа кој ќе биде избран во општина Центар. Ова беше најавувано од страна на власта како најголем проект во историјата на Македонија, по се изгледа ова ќе излезе најголемата афера, затоа што, внимавајте, ова се само моментите кои што се однесуваат на скулптурите, сето она што одело преку општина Центар. Што се случува и какви биле постапките, тендерските постапки, кој како бил избран на сите објекти што се граделе во проектот Скопје 2014, останува да видиме, односно кога ќе може, се разбира, еден ден да се влезе во таа документација. Фрапантен е податокот дека можело да се заштеди ни помалку ни повеќе туку 8, фантастични 8 милиони евра. Само доколку не била фаворизирани фирмите кои што се всушност, како што разбравме, потекнуваат од ист сопственик, тоа се Мариели и Базанти. Ова е еден, за жал, школски пример на незаконски, на, условно кажано, наместени тендери, затоа што видовте, сведоци бевте на незаконски исклучување на фирми, потоа фаворизирање на двете фирми, од кои што едната, како што гледате, не е ни, ако прочитавте според она што го пишува во Стопанската комора на Фиренца, фирмата Базанти е регистрирана за трговија со антички мебел, гоблени, везови и така натаму. Значи, воопшто не е квалификувана да работи вакви споменици. Фантастичен е податокот дека се избрани понуди кои што се поскапи од 165% па дури до 227%. Зошто и како се работело тоа? Останува да го одговорат оние кои што ги работеле предметите. Има едно главно прашање, каде отишла оваа разлика од 8 милиони евра? Меѓутоа ми се чини дека има и само еден одговор кој што се наоѓа пред нас. Бевме убедувани наназад дека се работи за патриотизам, дека се работи за некакво историско градење, овде не се работи за градење, овде се работи за крадење. Едни исти фирми кои што прво се исклучуваат, потоа одеднаш после реакцијата на јавноста, потоа се истите тие фирми квалификувани да добијат јавна набавка и да ги работат наведените споменици. За крај, да кажам дека не можам да се изначудам на пресконференцијата или соопштението кое што ми беше упатено пред една недела до мене лично, каде што владеачката партија наведува, цитирам, дека се докажало дека нема ништо во нодите и дека нема ништо да излезе и затоа немало ревизија. Останува прашањето дали во таа партија, дали претседателот на таа партија, дали претседателот на владата на Република Македонија не знаел што се прави. Јас затоа го повикав и господинот Груевски, а повикав и министерката Канчевска да дојдат денеска на пресконференцијата, за да можат после мене тука да седнат и да дадат одговор на логичките прашања кои што се поставуваат после овие наводи. За жал, тие не ја прифатија поканата, меѓутоа зборував со пратениците од општина Центар што се во собранието и тие ќе покренат иницијатива за надзорна расправа во собранието на Република Македонија, каде што и премиерот и министерката и сите инволвирани се должни да присуствуваат. Се разбира, и јас ќе присуствувам на таа седница. Ветивме транспарентност во работата, веднаш после пресконференцијата ќе го добиете овој материјал, а од овој момент овој материјал се наоѓа на веб сајт страната на Општина Центар. Се разбира, таа е преведена и на англиски јазик, затоа што постоеше огромен интерес од страна на меѓународните фактори за овој извештај. Јас би сакал во оваа прилика да ги поздравам претставниците на ОПСЕ кои што се тука присутни на денешната прес-конференција. Се разбира, едно од вашите прашања ќе биде што понатаму. Јас, како и првиот пат, и овој пат материјалот ќе го предадам до обвинителството. Не знам зошто досега не ги слушнавме во врска со првиот дел од материјалот. Можеби чекале да биде доставен комплетниот материјал. Еве, убава шанса, мислам дека овде се толку јасни наодите да не постои судство, обвинителство кое што ќе може да сокрие оваа работа, меѓутоа ако се случи, се надам дека нема се случи, но ако се случи, тие да не излезат со свои наоди, мислам дека многу посилен ќе биде наодот на граѓаните, кои што, се разбира, после оваа пресконференција и после овие податоци, самите многу лесно ќе може да си ги донесат заклучоците кои што се јасно изложени пред нив. Благодарам. Дали има некои прашања? Повелете. Покренете ли истрага за дел од вработените, доколку имало замешаност во целата оваа процедура и постапка која била правена преку проектот Скопје 2014 и доколку се докаже дека некој е инволвиран, дали ќе покренете кривична пријава? Затоа Дополнам, дали конкретно некого ќе барате одговорност? Затоа овој предмет оди во обвинителството. Сакам да ги слушнам нивните наоди, за понатаму да видиме како и што ќе постапиме. Не исклучувам ниту една можност, меѓутоа навистина ова претставува извонреден тест да видиме македонското судство како работи, дали се точни наодите кои што години наназад ги добиваме, да кажеме во извештајот на Европската комисија дека имаме партизирано судство или пак овој пат под налетот, под товарот на овие силни и крајно прецизни аргументи, обвинителството ќе мора да отвори постапка. Повелете. Граѓаните на општина Центар не се незадоволни само заради тоа што повеќе пари се потрошени отколку што требало во болниците, туку тие се несреќни што болниците воопшто се тука, што се воопшто изградени. Вие најавувавте подрастични мерки. Многу како најавите ваши за дислокација на спомениците завршија сега со реторички повици до обвинителството и до Груевски да се сети дали знаел или не знаел за криминал. Благодарам. Давањето на овој материјал до обвинителството не е воопшто реторички чекор, е многу конкретен, затоа што точно, ни јас не сум многу голем оптимист, меѓутоа ние ќе мора да ги тестираме нашите судови, нашето обвинителство. Што се однесува до тоа што го кажав околу можниот референдум, мислам дека беше многу попаметно да излезе овој материјал, а да може потоа сите да се изјасниме околу иднината на овие споменици и можеби воопшто не е лош периодот кој што ни доаѓа, бидејќи знаеме дека имаме, известно е дека сигурно ќе имаме претседателски избори, можно е според најавите да имаме и парламентарни избори, зошто не да не се искористи тој момент, да нема дополнителни трошоци, да не бидам обвинет од некој или од некои дека сакам дополнителни трошоци да правам, можеби тој извонреден период каде што треба да има и референдум за ова прашање. Повелете. Добро, вака, без премногу оптимизам, да бидеме реални. Што очекувате ви, како ќе заврши сето? Пошто како што одминува време, се остава впечаток дека вие потрошивте, да не речам, не вие, комисијата, време, општината пари, сето ова ќе остане само на зборот, никој нема да биде покренат одговорност. Мора да има одговорност за сето ова. Не гледам на кој начин ќе може, не може обвинителството да молчи, обвинителството мора да излезе со Верувате дека сепак некој ќе, да речам, плати? Верувам дека мора да излезе со изјава. Вие верувате, меѓутоа очекувате дека ќе излезе? Останува да се надевам. Затоа што можеби проблемот е во сите нас овде присутни, и новинарите и јас, што не прашуваме доволно. Значи, обвинителството треба да е секој ден под налет на прашањето до каде сте со ова е сосема јасно. Не гледам, навистина не гледам можност како ќе може да се пресукне овој предмет. И првиот пат очекувавте обвинителството да се произнесе за случајот кога беше првиот дел од извештајот, па помина неколку месеци, никој ништо не. Овие прашања не ми ги поставите мене, треба да ги поставите прашањата во македонското судство. Имаме уапсен претседавач кој што не се сослушува во законски предвидените 24 часа, туку се чека неколку дена, така да не можам да одговорам зошто судството не работи. Пак ќе кажам, еве и да го делам со вас песимизмот дека ќе ги слушнеме судовите. Тука е македонската јавност, која што може јасно да донесе заклучок кој бил мотивот на целиот тој проект и што се правило. Пак ќе кажам, ова е еден мал сегмент кој што одел преку општина Центар, до кој што можевме да дојдеме затоа што е освоена власта во општина Центар. Инаку никогаш немаше да се дојде до овие податоци. Сетете се на пресконференцијата која што беше организирана помеѓу двата изборни круга, отчетот на претходниот градоначалник и на министерката Канчевска. Се разбира, тоа беше затоа што моментот беше јасен дека ќе се изгубат изборите. Во тој отчет не стана збор за овие наводи. Така што вистината, како што неколку пати сум кажал, ќе излезе на површина.